Тимот на штипските пожарникари во Турција работи бескомпромисно и е меѓу најдобрите. Нивниот ангажман ќе остане таму засекогаш запаметен, а хуманата сатисфакција со спасувањето на човечки животи ќе ја носат со себе засекогаш. Јас сум горд што веднаш на повикот се пријавија петмина наши пожарникари кои што веднаш утредента заминаа за Турција и од информациите кои што ги споделуваат веќе работат на давање прва помош и на, еве да кажам, расчистување на последиците, се максимално посветени во урнатината да помогнат и да спасат човечки живот. Тимовите од противпожарната единица од Штип биле дел од спасувачкиот тим кој што извлекол 38 годишна жена после 100-часовно заробување во урнатините. Иако точно не се знае кога штипските пожарникари ќе се вратат, Јорданов уште сега најавува за хуманите херои специјален прием. Секако, после завршување на оваа операција за давање на прва помош и помагање во природни катастрофи, секако дека, како што напоменав, сум благодарен на доприносот кој што го дадоа и го даваат сѐ уште штипските пожарникари, нормално како граѓани со кои што ќе искомуницираме кога ќе се вратат, им ја должиме целата почит, затоа што веднаш се одзваа на повикот, заминаа за Турција и помагаат за давање на прва помош на настраданите од оваа природна катастрофа. Малата, но силна екипа од Штип во Турција е веќе неколку дена, се бори со времето и урнатините, а вчера успеа да спасат и млад човечки живот.